Почитувани гледачи, ви посакувам добар ден и добре дојдовте во новиот термин за емисијата Откриени тајни. Од денеска па натаму ќе може да не следите секоја сабота во 11 часот. Продолжуваме со истото темпо, даваме одговори на доста интересни прашања со кои што секако она што сакаме да постигнеме е да направиме вашиот живот да биде покреативен, поисполнет, посреќен и да ги надминеме заедно, нели како досега и така и натаму пречките кои што стојат до исполнување на нашите цели. Останете со нас, за многу кратко ќе ви ја откриеме и денешната тема. Од што зависи среќата и каде да ја бараме е темата на денешната Откриени тајни. Ние ќе ви одговориме на многу прашања, секако ќе ви дадеме насоки каде да ја барате среќата и што е она од што таа зависи. Ве поканувам да останете на програмата на телевизија 24 вести и со внимание да ја погледнете Откриени тајни во незиниот нов термин сабота во 11 часот. Во нов термин со нова емисија, нова тема. Зборуваме повторно на доста интересна тема со која што веруваме дека ќе го задржиме вашето внимание. Веќе ви најавив, денеска зборуваме за среќата. Каде да ја бараме и од што зависи. Ова саботно препладне веруваме дека со нашиот разговор ќе го задржиме вашето внимание и ќе останете до самиот крај заедно со нас. Повторно редовен гостин во Откриени тајни, доктор Жарко Костич, диетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам. Жарко, добар ден и добре дојдовте во новиот термин на Откриени тајни. Добар ден, Сања, добар ден за нашите гледачи. Денеска ќе зборуваме на една доста интересна тема која што веќе ја најавивме, среќата. Сите ја бараме, сите сакаме да бидеме среќни, да уживаме во среќата и во миговите на среќа. Можеме да забележиме и не е тешко да се примети дека среќата е поврзана со тонската скала на емоции. Таа тонска скала за која што доста зборувавме во претходната сезона и на самиот почеток на оваа сезона, но со оглед на тоа дека имаме постојано нови гледачи, би сакала за самиот почеток на денешната емисија малку повеќе за тонската скала и за умот. Како тоа све функционира? Точно, значи како и секоја емисија, така и ова, малку ќе се навратиме на нешто кое што веќе претходно го кажавме, чисто за оние кои што се нови, кои што се вклучуваат можеби денеска за прв пат да не следат, да им биде малку појасно за тоа како умот функционира, што е оваа тонска скала на емоции која што впрочем секоја емисија ја спомнуваме и така натаму. И тоа е секако поврзано со среќата и главната тема за која што денеска ќе дискутираме, тоа е од што зависи среќата и каде да ја најдеме. Рековме дека умот на човекот е она кое што е нешто кое што е многу интересно да се разбере. И дадовме дефиниција за човековиот ум. Во оваа фактички овој серијал дефинираме многу интересни и едноставни поими и термини, но кои што самото дефинирање ни дава можност да разбереме многу повеќе во врска со тоа нешто, така да умот е колекција, односно збир на слики, на снимки во врска со нашето постоење. Гледате, умот на човекот не е исто што и мозокот, тоа го дискутиравме, значи мозокот е орган што се наоѓа под черепот, умот е нешто кое што е друго, кое што едноставно го користиме за разрешување на проблеми, да го подобриме нашиот опстанок, но исто така има еден дел од умот кој што и ни задава проблеми, за кој што секогаш и разговараме на таа тема, но како прво да кажам дека умот, значи пак ќе кажеме збир на слики, значи тоа е запис постојан кој што умот го прави, како што снима камерата, умот постојано снима слики, не може да прекине да снима слики. Пак ќе кажам од убави прилики, од неубави моменти. Значи се она што го искусуваме во нашето постоење го имаме како траен запис во нашиот ум. Гледката, мирисот, допирот, емоцијата наша, емоцијата на околината, сите перцепции во околината се снимаат во тие слики, умот прави 25 слики во една секунда. Се замислете од почетокот на нашето постоење до сега колку слики човекот има снимено во својот ум. Рековме во една од претходните емисии дека во генетиката исто така е докажано дека самиот плод, значи кога е во утробата на мајката, почна да снима веќе записи од тој ран период, така да имаме огромен број на слики кои што веќе ги носиме со нас и секој момент тој запис или како што нарекуваме ние временска лента се збогатува. Гледате, сега овој момент сме ние со нашата програма во временската лента на нашите гледачи. Се она што го правиме секој момент, кој што го креираме, секое нешто ново што го искусуваме е запишано на таа временска лента. Фактички умот е колекција, пак ќе кажам, на се она што ни се случило за време на нашето постоење и убавите моменти се снимаат во еден дел од умот кој што го нарекуваме аналитичен ум
и тој ги користи тие податоци во форма на слики да решава проблеми поврзани со обстанокот, но ако ги имаме болка, физичка болка или болна емоција, тогаш тој свесен дел од умот се намалува, односно се гаси, зависно од болката колкава. Ако болката е многу голема, тогаш тој свесен дел од умот се гаси во целост. Така некој кога ќе падне, кога ќе се чукне, кога ќе се повреди, изгори, ако е јака болката, умот целосно свесноста може да се изгаси, тогаш се вклучува реактивниот ум. Него викаме подсвесен во генетиката, да го нарекуваме реактивен ум, поради тоа што во дадени слични ситуации во некој момент ни ги реактивира пак тие болни искуства од минатото. Значи, во реактивниот ум, пак ќе кажам, се снимат моменти од болни искуства, физички болни или духовно болни искуства, како што се духовни трауми, загуби на некој близок, разочарување кои што ни се случуваат во животот, тешки емоции, неубави емоции се снимани во тој дел од умот кој што го нарекуваме реактивен ум, и тие се реактивираат во дадени моменти без наша контрола, едноставно ги чувствуваме во некој момент тие негативни искуства и негативни емоции, но секако рековме дека генетиката е прирачник, е книга. Значи самиот збор генетика се состои од два збора, дија значи на грчки низ, нетика потекува зборот nous кој што значи ум, значи зборот генетика значи низ умот, и објаснува како човекот да има поголема контрола врз тој подсвесен или реактивен дел од умот кој што му прави во дадени моменти да се чувствува вознемирено, љуто, без сигурност, без самодоверба, тажно, депресивно и така натаму. Значи има начин како човекот да се ослободи од тие негативни емоции. Има ли некоја поидобна точка од која што би можеле да ја започнеме оваа дискусија поврзана секако со среќата? Знаеме дека среќата е во сите од нас и се крие кај нас, меѓутоа од што е она што таа зависи? Сите сакаме да бидеме среќни, сите бараме среќата, но во оваа емисија ќе разговараме за различен приод кон тоа каде да најдеме среќата. Секако дека, мислам дека и сите од нашите гледачи знаат дека среќата се наоѓа во секој еден од нас. Но филозофијата и мудроста е како да тој дел од нас, кој што е креативниот дел од нас, кој што ни ја дава нашата среќа, како повторно да го извадиме на површина, како да си го продајме тој дел од нас кој што не прави среќни. Но кога разговараме за среќата, можеме да кажеме дека среќата е став кон животот кој што човекот го има. Гледайте, например, ако видиме деца, ние често ги споменуваме децата од прост пример или од едноставен аспект, поради тоа што децата се многу високо по скалата на емоции. Ајде да ја поврзаме пак скалата на емоции со среќата. Кога ќе видиме скалата на емоции, гледаме дека имаме жолти тонови кои што се посреќни тонови, после тоа имаме црвени тонови кои што се помалку среќни, плавите тонови и зелените фактички се тие кои што не се среќни, кои што не се добри емоции, затоа што таму се наоѓа тагата, разочараноста и така натаму, апатијата, која што е недостаток целосно на среќа и така натаму. Но гледате што се случува, како тече животот, и рековме дека како нас собираме болни искуства и трауми, дека тие крадат дел од нашиот животен потенцијал, и тие болни искуства кои што ние ги собираме во нас, значи пак ќе кажам, крадат дел од нашата животна сила и животна енергија. И колку повеќе такви болни искуства имаме, толку по-ниско по оваа скала на емоции паѓаме. Значи гледате кога започнува животот, пак да се навратиме на детството или на децата, ќе видите колку се креативни, колку креираат се околу нив. Гледате се во жолтите тонови, вообичаено. И од било што може да искреираат на некој начин магија. Гледате се креативни, имаат убав став кон животот. Они ставаат креација во околината. Ќе им даете коцки, ќе им даете нешто и нивниот став кон животот прави да им интересно. Видите, ќе се снајдат, ќе почнат да прават некоја игра, ќе почнат да вклучуваат својата имагинација, ќе почнат да се креативни и да креираат во самата околина. Како тече животот, ќе видиме дека ставот кон околината, кон луѓето, кон пријателите почнува да ни се менува. Видите, тоа е истата околина, можеби се истите луѓе, но она што се менува е ставот кон околината. Иде да кажеме кога сме биле среќни со партнерот, партнерката, не знам, со фамилијата, кога сме иделе на работа, кога сме биле среќни. Гледате, сме имале став кон работата, сме имале наш став кон фамилијата, сме имале наш став кон пријателите. И тоа е тоа што не правило да сме среќни. Може после неколку години и доста разочарување, она што се случува е се менува нашиот став кон нештата. Околината е иста, цвеќињата се исти, зградите се исти, работите околу нас се исти, луѓето се исти, мада и тие се менуваат со своите ставови. Но ќе видиме дека претходно кога сме биле среќни,
ние сме ставале живот во околината. Како сме го правеле тоа? Со тоа што сме биле креативни. Со тоа што сме крирале за таа околина, сме крирале за тие пријатели, сме го крирале работното место. Гледате, тој наш став кон нашето работно место, кон фамилијата, кон дечкото, кон сопругот, кон сопругата, љубовта која што сме ја давале на него или на околината, е тоа што не правило среќни. Пак ќе кажам, после многу години, разочарувања, трауми, болки и паѓање по тонската скала, единствено што се менува е нашиот став. Гледате, околината не се менува толку колку што се менува нашиот став. Или, ајде, пак да го поедноставниме, више ние не ја креираме нашата околина, тука едноставно чекаме околината нешто да ни даде, чекаме околината да ни даде љубов, чекаме околината да ни даде живот, и тука е главниот проблем. Поради тоа што кога ќе почнеме да чекаме нешто да се случи, за да бидеме среќни, тогаш не сме. Но добро, Жарко, како токму тоа да го направиме? Се чини дека е доста тешко да го промениме ставот кон луѓето и кон околината. Точно, значи збориме за ставот кон нештата. Ајде да кажеме, не знам, имате жена која што има променет став кон својот сопруг. Више сопругот не е тој во кој што она се заљубила, или не е тој нејзиниот сопруг кој што го сакала, кој што го гледала со едни очи, кој што му се восхитувала. Гледате, веќе е друг, во нејзините очи е друг човек. Видите, може, пак ќе кажеме, човекот секако дека се менува, но она што е интересно е дека начинот на кој што таа го гледа својот сопруг е сменето. Или како сопругот ја гледа својата сопруга е сменето. Така, ако му придете на некој човек со погрешен став кон него, така имате некој критичен став кон некого, секојаш му наоѓате мани. Гледате, не е добар. Секојаш прави грешки, ова го правиш како што не треба, ова го правиш погрешно. Бебе, гледате, ставот кон него исто така прави и тој да се чувствува добро или лошо. Или ставот кон детето кој што го имаме. Во многу влијае дали ќе го направиме детето да се чувствува добро или не. Гледате, ние имаме можност да дадеме живот на некого или на некој да му земеме живот. Гледате, нашиот став кон него го прави тоа. Ако имаме добар став кон некого, му се восхитуваме на некого, го сакаме некого, ги гледаме позитивните карактеристики кај тој човек. Гледате, ние му даваме живот на него. Во колку имаме негативен став кон тој човек, го земаме животот од околината. Поради тоа што му наоѓаме мани, го критикуваме, го спуштаме фактички со неговите емоции по тонската скала. Се факт е дека треба ние да видиме како нашиот став да го исконтролираме, тоа е смениме. Тука е клучот фактички на целата среќа. Но она што сакам да го потенцирам е дека кога сме често негативни, кога сме критични настроени, гледате, почнуваме во околината да го гледаме баш тоа, баш негативното, баш нештото што не е добро. Така да од нашите емоции зависи што ќе гледаме ние во околината. Гледате? Ајде да се вратиме на една тема која што еднаш во претходните емисии ја начнавме, а тоа е разработивме два термини. Едниот беше причина и другиот беше ефект. Зборот причина подразбира нешто првично, нешто од кое што нешто произвлегува. Ете, ја можам да бидам причина да решам некој проблем со некој мој пријател. Скарани сме двајцата и едноставно и не ќе ни едниот ни другиот да крене телефон. И јас сакам да сум причина, се јавувам и иницирам средба. Гледате, тоа е причина. Значи дека јас сум нешто од кое што произлегло нешто друго. Ефект е нешто второ. Значи јас сум некоја причина и креирам некаков ефект, тој што ќе го прими тој ефект, можеме да речеме дека е приемна точка или дека е ефект на мојата креација или на тоа што сум го направил. Значи секојаш во животот имаме нешто кое што е причина и второ, таа причина или тој човек креира нешто врз некој друг човек кој што го прима тој ефект. Во животот, за жал, некојаш работите идат на следниот начин. Имаме дома многу често фамилиарна сцена каде што сопругот и сопругата се обвинуваат еден со друг зашто можеби сопругата е разочарана. Ама јас ова го направив поради тоа што ти тоа така ми кажа. Чекај, ама ја тоа го направив и го кажав поради тоа што ти така се однесе спрема мене. Да, ама ти текнуе вчера ти кога бевме кај моите како се однесуваше, уствари јас за тоа сум од пред 2 дена љут и за тоа така се однесувам. Ама јас сум ти од претходно љут и гледате цело време
се обидува причината се стави кај другиот. Гледате, секогаш е другиот причина како ние се чувствуваме. И тука е главниот проблем и грешката. Секогаш кога ќе кажеме зашто другиот е крив поради тоа што јас се чувствувам лошо, ние никогаш не можеме да бидеме причина. А од тука потекнува среќата. Секогаш ќе бидеме ефект. Секогаш ќе наоѓаме образложение, оправдание зашто сме у таква состојба поради тоа што некој нешто направил за да ние бидеме така. И тука е клучот на целата денешна емисија и поентата што сакам да ја дадам. Е дека за да бидеме среќни од животот, мораме едноставно ние да ги причинуваме работите во нашиот живот, затоа што кога почнуваме да причинуваме работи во нашиот живот, стануваме креативни и стануваме повеќе среќни. Иле да дадем уште еден пример за причина и за ефект. Значи рековме дека причина е некој кој што ги потегнува работите, некој кој што ги иницира работите. Кога сме ефект, чекаме, пак ќе кажам, работи да се десат. И обично, колку повеќе чекаме, тие не се случуваат и стануваме разочарани, нервозни, се вклучува тој негативен дел од умот, кој што викаме реактивен ум, се уват негативни мисли и така натаму. Зашто гледате, чекањето нешто се случи е ефект. Ето тогаш не сте причина, тогаш чекате некаква причина да направи нешто за на вас нешто да ви се случи. Рековме примерка да. Значи имаме еден сопруг кој што чека сопругата да се врати од работа поради тоа што е гладен и сака сопругата треба да ги собере децата, да дојде да го направи, да го сготви ручек. Касни малку, касни повеќе, човеков почнува да се нервира. Гледате, почнува да чека. Станува ефект. Му се вклучува пак тој негативен дел од умот кој што се вика реактивен ум, почнуваат негативни мисли. Па каде е сега? Гарантија нема. Отишла у кафич, после работа со другарки или со колеги. Гарант е со некого. И што и да му се вклучува како резултат на тоа што гледате ефект. Почна да се нервира, па ќе земе телефонот, па може ќе пишува пораки он на некој на кој што не треба. Гледате, почнува да се случуваат негативни работи. Зашто? Поради тоа што човекот е ефект. Ќе дојде сопругата и можеме да претпоставиме што ќе се случи. Почнуваат проди сите овие мисли обвинувања, па кај беше до сега, па добра, ти не можеш ли да направиш нешто, па како ја да направам, па нели се договоривме дека ти секогаш го менуваш договорот, веднаш настанува деструктивна кавља. И кавľата е повторно, значи ти си причина за тоа негативно мене што ми се случило. Така, сопругот ја обвинува сопругата дека таа е причината зашто он се чувствува така или за кављата, сопругата го обвинува него. Гледате, у кавгата секојаш имате обвинување, ама кога ќе обвините некого, има многува поговорка дека еден прст иде натаму, ама три се нака вас. Така да секогаш кога обвинуваме, кога стануваме критични кон некого, тоа е само доказ дека и ние не сме најдобро или дека не правиме најдобри работи. Гледате, кога почнуваме некого да критикуваме, да обвинуваме, тоа само е фактички негативно представување на самите нас. Поради тоа што самото тоа е доказ дека и ние сме направиле нешто кое што е погрешно. Зашто гледате што би се случило во спротивно, ако сопругот наместо да чека сопругата да дојде да ги земе децата и да го сготви ручекот, вика едноставно гарант е зафатена и јас ќе го направам ручекот, ќе ја изненадам, се инспирира, готви преубаво јадење, доаѓа сопругата со дечињата дома, сервирано е, и едноставно човекот се чувствува преубаво поради тоа што тој креира. Ето, доаѓа сопругата, е среќна и гледа се имате целосна промена на самата ситуација. Зошто? Поради тоа што сопругот одлучил да биде причина во самата ситуација, тоест да биде креативен. Видите, во моментот кога стануваме ние креативни за околината или за другите, тогаш стануваме среќни. И тука е клучот на среќата. Дека тој истек на енергија од нас, таа креативност наша кон околината, е тоа кое што ни дава среќа. Не е втекот. Видите, сите сакаат нешто да добијат за да бидат среќни. Погрешна насока. Среќата не е толку втек, иако е. Некој кој ќе ви донесе нешто и ќе ви направи некој убав гест, секако дека се чувствувате среќни. Но многу повеќе сме среќни и задоволни со самите себе кога ние креираме.
кога сме ние креативни, кога ние правиме работи за околината и за другите. И фактички, секој кој што ја чека среќата, да му се случи никогаш нема да ја најде. Поради тоа што она што е вистина, е дека кога стануваме креативни, кога го менуваме ставот, гледате, ние се менуваме себе си. Мажо во втората ситуација се сменил себе си. Гледате, ставот му бил дека ќе ја чекам сопругата, јас сум, не знам, ефект, треба она да ми го сготви, јадењето и така натаму. Гледате, кога ќе осмени ставот, самиот тој ќе се смени креативноста. Ајде да збориме за креативност и среќата. Кога ќе ја зголемиме нашата креативност кон околината, пак ќе кажам, тогаш не се менуваат и очите, поради тоа што ние сме задоволни од самите себе, исполнети сме, горди сме на тоа што сме го направиле и почнуваме во околината да ја гледаме убавината, добрите карактеристики и тогаш можеме да се восхитиме на некого. Видите, кога сме ефект, кога чекаме, кога бараме некој да не направи среќен, кога молиме некој да не направи среќен, никогаш не можеме да видиме добрина во другиот. Не можеме да се восхитиме на другиот, затоа што тоа почнуваме да го гледаме во околината само кога ние ќе се смениме самите. Само кога ние ќе зголемиме нашата креативност, нашата акција и едноставно ќе почнеме да креираме преубави ефекти за околината и тие убави ефекти ќе им ги дадеме на тие што ги сакаме околу нас. Во тој момент, пак ќе кажам, ќе почнеме во околината да гледаме убавина, среќа, задоволство и се она кое што во дадени моменти ни недостасува. Дали се тоа значи дека какви ќе одлучиме да бидеме, такви акции ќе превземаме и следствено на тоа такви резултати ќе добиеме на крајот? Во првата емисија кога продолживме со овој серијал, пред неколку емисии, рековме дека имаме 3 состојби на постоење. И првата беше да бидеш нешто, да правиш нешто и на крај да имаш нешто. Гледате, ако сакаме да имаме нешто што е убаво, ако сакаме да имаме среќен живот, ако сакаме да имаме среќа, треба да креираме нешто, значи претходно е правењето, но треба да одлучиме што ќе бидеме. Ајде пак да го земеме примерот за сопругов во првата ситуација кога чекал среќата да му дојде, ручекот или што и да е, да ќе го направило среќно во тој момент. И гледате колку помала би била среќата колку во првиот пример што го дадов, он изнервиран доаѓа и жена стварно дојде и му го направи ручекот. Колку ќе биде среќен. Сигурно дека ќе се подкараат повторно, зашто малку закасни како. Гледате во вториот пример кога он би го сготвил ручекот, колку поголема среќа самиот човек би имал. И она што е интересно е кога сме креативни, тоа сакав само да го кажам, немаме време за деструктивни работи. Значи во првиот пример реков дека кога ја чекаше сопругата да дојде, му се вклучува реактивниот ум, му се појавуваат тие негативни мисли, гарате со овој, со онаа, ваму, онаму. И тоа го зема како оправдание и тој да направи деструктивни работи, можеби ќе пушти порака на некоја девојка што не треба и така натаму. Видите, има време за деструктивни работи во тој момент. Кога сме креативни, немаме време за такви глупости. Гледате, не ни поминуваат ни такви работи на памет. Значи, кога ќе зголемиме креативноста, немаме време за нешто негативно и деструктивно. Но, пак ќе кажам, треба да одлучиме што ќе бидеме и какви ќе бидеме. Гледате, имаме да бидеме, да правиме и на крај резултатот што ќе имаме. Ако одлучиме да бидеме некој кој што е негативен, критичен, незадоволен, некој кој што секогаш наоѓа мани на се околу него, такви акции ќе преземеме. Ето, тоа ќе следува после тоа. Критика, караница, нервози, викање. Ефектот на тоа е многу очигледен. Гледате, треба да одлучиме какви сме и кои сме стварно ние. Јас сум некој кој што е деструктивен, некој кој што омаловажува, некој кој што инвалидизира, некој кој што не е лојален може на својата фамилија, некој кој што е деструктивен. Не сум тој. Ето, тоа е дел од мојот реактивен ум. Реактивниот ум ме тера да сум така. Она што е вистински сум е некој кој што е креативен, некој кој што е лојален, некој кој што е одговорен, некој кој што знае да сака, некој кој што знае да креира, некој кој што знае да покаже на околината дека ги сака. Ете, тоа сум стварно ја. Јас сум лош или сум добар? Сум добар.
Некојаш преземаме лоши акции, но пак ќе кажам, тоа не сме стварно ние. Она што треба да го направиме е да видиме во нашите животи од нашите лични искуства, кога сме одлучиле да бидеме со карактерни особини негативни, какви резултати сме имали? И кога сме одлучиле да имаме карактерни особини кои што се позитивни, колку тоа се рефлектира во целата околина и што е најбитно во нашата среќа. Мораме да одлучиме кои сме стварно ние. А стварно ние сме оние кои што, пак ќе кажам, се добри, честни, етични, одговорни, кои што сакаат да дадат, кои што сакаат да креираат, кои што може да покажат љубов кон околината. Прво мора да дефинираме дека тоа сме ние и да го завземеме тој став и тоа суштествување. И кога ќе одлучиме дека сме тоа ќе се рефлектира во нашите акции, тоа ќе има резултат и ќе има промена во нашата околина. И може би тој е одговорот на прашањето како да ги промените луѓето. Немојте. Променете се себе си. Пронајдете се кој стварно сте вие. Но секако сте некој кој што е добар, пак ќе кажам, честен, етичен и креативен. И кога ќе го пронајдеме тоа во нас, кога ќе го промениме тој наш став, ќе се промени целата наша околина, поради тоа што сето она кое што ќе го дадеме на околината во тој момент, секако дека ќе биде добро прифатено и таа околина ќе ни врати исто така судови работи. Го споменавме реактивниот ум, постојано е тука со нас и ни создава проблеми. Токму тие проблеми може да ни ги создаде и поврзани со среќата. Реактивниот ум е тој кој што не тера во одредени ситуации на луѓе кои што не имаат повредено, не имаат сгрешено нешто, да им вратиме со иста мера. И доста тешко е да се контролира оваа постапка на реактивниот ум. Постои ли формула за среќа која што ќе не натера да не го правиме тоа, односно да не се трудиме да им вратиме со иста мера на луѓето кои што не повредиле? Често имаме обичај кога некој нешто ќе ни направи лошо да му вратиме. Но гледате, тука нема ни размислување во тој момент. Гледате, тогаш се вклучува реактивниот ум. Гледате, и импулс многу често. Некој нешто ќе ти направи и одмаш ти имаш импулс да му вратиш. Некој нешто ќе ти направи и ти ќе му се налудиш. Ти после некое време знаеш дека не било тоа добра реакција. Ќе поминат можеби неколку сати на наредниот ден, ќе речеш не мора вака да изреагирам. И ќе видиме дека во тој момент фактички ние ја губиме контролата во комуникацијата и во односот со другите луѓе. Така некој ќе дојде ќе ти каже нешто лошо. Наместо да му вратиме со иста мера, така, ако сме малку поприсебни, рековме во минатата емисија кога зборувавме за комуникацијата, како да не стане деструктивна и негативна, имаме во нашето здружение вежби кои што луѓето може да ги научат како да ги прават, за да може да го контролираат тој реактивен ум, да се целосно во сегашноста, зашто многу често зборови, некој ќе ни каже нешто, ни го реактивира тој реактивен ум, тирада на зборови не се јавуваат, лавина на зборови да ги вратиме, и обично после тоа ни е многу тешко за сето тоа што сме го кажа. Гледате, не мораме така да реагираме. Ако реагираме така, немаме контрола. Ако тоа можеме да го контролираме, да го спречиме тој импулс наш, и ако едноставно продолжиме субава комуникација и без разлика на тоа што некој не сгрешил, да му вратиме субаво, тука е контролата во самата комуникација. И ако ни текне на било кои кавги што сме ги имале, пак ќе кажам, кавгата е секојаш обвинување, ти си крив, ја не сум крив, ама ја го направив тоа затоа што ти го направи тоа, ама ја го направив зашто ти го направи. Единствениот момент кога ќе се разреши таа кавга и проблем е кога едниот или двајцата ќе одлучат дека да, тие биле причина за нешто. Едниот ќе рече, знаеш што, сгрешив. Гледате, кога ќе препознаете дека сте сгрешиле, станувате причина, викате да, јас бев крив за тоа. И тоа е голема доблест. Тоа е преземање на одговорност. Другиот човек, ако има истата таа доблест, ќе рече, знаеш што, да, ти го кажа тоа, ама ја не морав па така да изреагирам. Знаеш што, ја мислам дека управо си. Ја не морав тоа да го направам така. Гледате, едниот и другиот се волни да бидат причина и само кога сме волни да сме причина, во животот имаме решавање на проблемите. И после тоа сме среќни. Затоа што гледате, двајца во кавгата кога ќе решат да бидат причина, имате креирање на среќа, имате креирање на задоволство, затоа што тоа е вистина. Вистина е дека ние сме причинители во нашиот живот. Вистина е дека од нас зависи она што ни се случува во нашиот живот.
Точно е дека животот носи проблеми, тежини и загуби и дека со сите загуби, разочарување, паѓаме по таа скала на емоции. Гледате, ако идеме по скалата на емоции, ќе видиме дека долните тонови се повеќе ефект. Гледате, имаме еден тон жртва. Жртва значи дека јас сум жртва на се околу мене што се случува и немам никаков избор во тоа што мене ми се случува. Што навистина не е вистина. Гледате, кога паѓаме со емоциите, фактички тие негативни емоции можеме да речеме дека во некој момент и сакаме да ги држиме, затоа што ни се оправдание да не бидеме причина пак во животот. Затоа што кога сме биле причина, сме имале загуба. Сме направиле нешто, не излегло како што сме сакале, сме се разочарале. И се за да у наводници ја немаме повторно таа загуба, се држиме оваа негативна емоција на разочарување, на жртви, на како ништо не е добро, но тоа е само оправдание за да не бидеме креативни, затоа што се плашиме дека ако бидеме можеби повторно ќе се случи нешто лошо или ќе направиме некоја грешка. Но рековме дека животот е игра и дека мораме да бидеме креативни. Па што и ако сгрешиме? Па што и ако се деси уште некоја грешка? Ете, животот е игра во која што имаме и победи и загуби. Но не смееме да бидеме импресионирани премногу, дури ни со победите, но ни со загубите. Па што и ако се десат загуби? Ако не сакаме да се десат загуби, обично, колку повеќе не сакаме да се случуваат загуби, толку повеќе се фиксираме на нив и толку повеќе и се случуваат. Едноставно треба да бидеме волни, да искусиме и победи и неуспеси, но пак ќе кажам, она што е најбитно е да влеземе во таа игра на животот, да преземеме одговорност, да го гледаме животот како игра и да сме волни да креираме ефекти за другите во нашата околина, секако за нас самите. Доаѓаме до самиот крај на денешната откриени тајни и секако ја завршуваме оваа тема поврзана со среќата. Остана ли нешто можеби што не го кажавме, а би требало да им го кажеме на гледачите, секако е поврзано со среќата, од што таа зависи и каде да ја бара? Имаме многу нешто кој што можеме да го кажеме на оваа тема. Значи пак ќе кажам, кога гледате, треба да сме волни да искусиме било каква креација врз нас. Може имаме некој кој што ќе направи некоја негативна работа кон нас. Нешто кој што ни го прави, кој што не е убаво да се искуси. Но треба сме волни да го искусиме тоа. И пак ќе кажам, да не му вратиме со иста мерка. Затоа што рековме, имаме две правила за среќно живење. Едното е да бидете волни да искусите се. Но второто правило е да ги правите само оние работи кои што околината и другите можат лесно да ги искусат. Гледате, ако ја креирам убави работи за околината кои што на околината е лесно да ги искуси. Гледате, позитивни креации се лесни за искусување. Кој не сака да искуси нешто убаво? Колку повеќе правите креации кон околината кои што околината ги сака и се допаѓа, значи сте позитивни кон неа, толку повеќе таа околина со иста мера ви враќа на вас. Така да, ако сте волни да искусите негативни работи и при тоа да не им вратите, а им вратите со позитивни работи, видите, повторно ги менувате односите со околината. Поради тоа што околината набрзо ќе почне да биде креативна и кон вас. Ако едноставно се гадите, сте вознемирани поради тоа што ви го направиле и им вратите со иста мерка, повторно ќе ги разљутите и те ќе ја вратат бетер на вас. Значи, треба сме волни да искусиме и убави работи, и неубави работи. Но, да ги креираме само убавите работи за околината. Затоа што на тој начин ќе почне и креативноста на околината кон нас да ја менуваме. Ако има негативна креација околината кон нас, колку сме по-позитивни, толку и околината ќе стане по-позитивна кон нас. И друго што сакав да го кажам е дека целите се многу битни за среќата. Рековме дека среќата е надминување на препреки кон некоја цел. Човек кој што нема своји цели не може да е среќен. Среќата доаѓа од идејата дека се движиме кон целта. Гледате, кога ќе ни паднат илузиите, мечтите, кога ги немаме више нашите цели, почнуваме да бидеме разочарани, едноставно да живееме живот како роботи. Секојдневието станува се. Гледате, више нема креативност. Креативноста е поврзана со имагинацијата, креативноста е поврзана со некаква цел. Гледате, и за совет, можеби за брачните партнери, за сите оние кои што се во врска, за луѓе кои што се на работа, за поединци, секогаш мора да има цели. Затоа што целите не прават да сме креативни, да сме конструктивни.
И гледате, ако имаме конструктивни, позитивни цели, ајде да кажеме како фамилија, или во работа, гледате, тоа ни прави да имаме позитивна игра. Гледате, зашто и играта е тоа. Имаме цел, сакаме да ја поставиме целта и во секоја игра имаме надминување на препреки. Така е да кажеме и во животот. На работата ставаме цели, конструктивни и како тим одиме кон целта. Во колку немаме поставени убави цели, тогаш почнуваме да имаме глупави игри. Ако нема во фамилијата поставено цели за фамилијата, игрите стануваат деструктивни затоа што целта е кој ќе биде управо, кој ќе биде укриво. Гледате, ќе почнат да се караат луѓето кога немаат цел. Зашто целта ни дава насока, ни дава иднина, ни тера да сме креативни. Во колку не ги поставиме, сегашноста станува се, минатото почнува да ни се реактивира. И многу често тука више почнуваат тие негативни работи. Гледате, ако нема во групата, во тимот цел, и ако нема некоја конструктивна убава игра, играта ќе стане оговарање, кој на кого да му забие нож у грб и така натаму. Гледате, деструктивни работи почнуваат да се случуваат во колку ни пропаднат целите и во колку не сме активно насочени во остварување во нашите цели. Така да целите и среќата се тесно поврзани. Жарко, ви благодарам што денеска бевте повторно заедно со нас во овој нов термин. Верувам дека го задржавме вниманието на гледачите кои што одлучија ова саботно препладне да го поминат заедно со нас со емисијата Откриени тајни, секако во ваше друштво, и верувам дека им откривме начин каде да ја бараат среќата и од што таа зависи. Се гледаме повторно за една недела. Благодарам Сања, благодарам за сите кои што не следат и во колку имате нешто кое што сакате да добиете повеќе објаснување на оваа тема, ве молам стапете во контакт со мене, ми е чест и задоволство секогаш кога ќе слушнам од вас. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Верувам дека бевме интересни и го привлековме вашето внимание и следната сабота повторно ќе бидете заедно со нас во рамки на Откриени тајни. Доколку за денешната тема или за нешто останавме недокажани, секако дека може да го контактирате доктор Жарко Костич на неговата Facebook страна или на неговиот имейл кој во текот на емисијата може да ги видите на екранот. Јас ви благодарам уште еднаш и секако ве поканувам да останете на програмата на телевизија 24 вести, а нас да не следите повторно следната сабота. Имајте пријатен и убав ден.